Имаше у времето во 80-тите години на минатиот век една стара скопска која велеше отприлика вака: "Шо е бре ова, мамка за туристи?" Овој израз се однесуваше на преваранскиот менталитет на нашиот народ да направи гешефта со некој рекламен слоган, слика, излог, попуст и после да ти го начука со тоа што треба да го добиеш за своите пари. Демек ти си изгубен германец, туриста и ти фрлаат мамка. Ти се фаќаш за неа, нели? Ако сом и после го јадеш тенко или дебело, зависи од тоа што била мамката. Ако сакате уште попластично да ви објаснам, тоа е како оној ресторано на Миконос што ги деле туристите. Прво ги кани со табли на кои цените немаат врска со цените во менито, кои всушност и не постои, а потоа им носат веднаш салати, узо и грицки, за кои туристите мислат дека се бесплатни, бидејќи не ги побарале. После конобарот ги убедува за некои лигни на кои на крајот ќе излезат 120 евра порција и на крајот ненајадени ќе ги крстат 700-800 евра сметка која мора да ја платат, иначе се собира цел персонал, вика на грчки, ти се деле на ува, буквално ќе се соберат 100 души за секунда, која албанци на сообраќајка на пластичарскана. Тоа ви е буквално мамка за туристи. На здравје, вистина зборам, гледате. Ама таа мамка за туристи не е класична превара која ги мами србролюбците и алчните и тие кои сакаат преку леп погача. Не е превара како што се тие понзиевите шеми и разни превари у кои што ќе вложиш толку, ќе добиеш онолку, на крај ќе го добиеш куро на магарето во зоолошка. Туку се е тоа превара за широки народни маси и нормални луѓе кои со кутрата среќа налетуваат на неа. Со куратата среќа налетуваат на неа. Исто така мамката за туристи се применува секој ден и во секоја сфера на живењето. Секаде каде што расипаните газди сакаат да го исечат својот потрошувач и да го доведат пред свршен чин. Ника, мојата Марика си замина со 2 нови свршеника. Чиста тројка, првата тројка во историјата на македонската музика. Уствари тие, партал се правеле овие и у време на нашите прадедовци тројки се правеле. Оти Ника, убава Марика си избега со 2 нови свршеника. Кај застанавте уствари? Да се вратам на овие мамкиве за туристи. Најлегендарната македонска мамка за туристи е бурекот со сирење, кој никогаш во себе не содржал сирење, да се разбереме, туку ефтина урда. Секој петок урда јадам, секој петок урда. Значи секојаш е урда, поготово петок. Не постои бурек джилница на која нема надпис имаме бурек со сирење. И опке ти го фукнат со урда као нешто најнормално за добро утро. Најголемата бавча за мамка за туристи се така наречените попусти и акции во дуќаните каде што не прават волови за сите пари. Така, например, завчера заедно со еден мој пријател нарачавме пица од истиот ланец кој што постои во Скопје и во Лондон. Нормално, ја во Скопје, тој во Лондон. Ја немам пасош кај ќе одам, не можам до Ќустендел да стигнам. Стигна пицата и кај него и кај мене. Целата релативно иста, и неговата со акциски попуси, мојата иста фирма иста, картонажа се исто. Исто, ама и не е исто. Ги отвараме заеднички, снимајќи се на Вибер, и што ќе видиме? Неговата пица која од реклама. 40 сантима, полна кашкавал, шумка, печурки, она жолтоно сирење што се размачкува, тоа чедари, медари, па капари, мислев ми се замагли екраното што чуреше онаа пицана. А мојата од истата фирма, само во факин Скопје, со македонски газда на лиценцата, е 2,25 сантима. Трчи кашкавалче, кој заем да го давал, шунката на мали коцки, тој лицни вака ја сечал. Да ти ебам в пицеријата, да ти ебам. А од това жолтово сирење, по аврио или јок нема за лек. Целата пица само кетчап, дебела корка и тромастрав, класична мамка за туристи, а истиот концепт на реклама и попусти тука и во Лондон. Така, со истава фора за сендвичи ми се пожали од еден исто така светски бренд кој во Германија давал огромни сендвичи, плати еден добиваш 2, а нашиот овде откако почнала истата светска акција, ги преполовил без сендвичиве нашиот. И ти купуваш една половина за да ја добиеш и втората половина за да имаш еден. Упорно се рекламира на најпознатата платформа во оваа козоебинава,
Тоа се вика дупи си го народот, малку му е. Имаме и големи светли примери за мамка на туристи, реално баш за наши вистински туристи кои со една компанија летале за Занзибар и буквално се што пишувало во проспектот, буквално немало ништо. Дури авионот едва излетал во Скопје без две крила. Пилотов искочил да и мафтал со рацете вака и успел некако да слета. Како ластојца вака. И останал на скопскиот аеродром, уште 2 месеци после авионот, пошто со кварови, без крила, без мотори, без ништо. Добре што се живи патници, бе. Многу јака мамка за туристи прават и агенциите кои ги носат децата од школите на екскурзии или на зимовање или на летување. Тамо тоа што се нуди, шведски стол, не знам какво сместување. Буквално нема ништо. А цените се дебели како да има многу. Како да спијат на водени кревети. Како джакузи да има секоја соба. А после родителите имаат едно соломонско пратување, па добра, сега за 5-6 дена ќе си поминат, па ако треба и на сламарици ќе спијат, на бетон ќе спијат, у вреќа за спиење ќе спијат. Па заедно, знаеш, битно е децава да се дружат, па не се толку гладни, кога ќе дома имаат све за јадење. Додуше голем удел во оваа мамка за туристи имаат алчните и корумпирани директори на училиштата кои со својот процент им го закинуваат квалитетот на одморот и екскурзиите на децава. Ама на ниеден родител тоа досега не му посметало. Да не се замерат утре со директорот, ќе треба детево да биде скроз одлично, знаете како е. Мамка за туристи редовно имаме и во трговскиот сектор, каде секој попуст за Нова година, Великден и фамозниот Црн петок, Black Friday. Ви се молам. Нашиве супер интелигентни трговци ќе ги дигнат постоечките цени, а на редовните ќе им залепат попуст. Многу јако бе, светски изум, македонски IQ. Али фората на стаклото од дуќано дека попустот почнува од 50% и кога ќе прашате што е со 50% попуст, ќе ви речат дека оние две мајци во ќошот што обелеле од стоење у излог се на попуст. А цел дуќан е нова колекција и една новата колекција нема попуст. А на оние две мајци имаме попуст. Пошто пожутеле од дремење у излог, по изминати 5 години. Мамката за туристи е всушност да ве внесат во дуќанот, а по потрошувачките статистики, секој 10 кој влегол без везе во дуќан купил и продукт без везе, што баш и не му требал, значи комплетно без везе. Така да мамката за туристи е еден од најползуваните македонски институти за легална превара. За мамката за туристи на политичари веќе зборуваме во некој друг клип. Всушност зборуваме веќе 3 сезони за тие мамки. И уште им нема крај, додека се однесуваме како туристи во сопствената или кон сопствената држава. Се дотогаш ќе ни се случуваат овие мамки измами. Кога ќе станеме честни и одговорни домаќини, тогаш може и ќе не биде. Така ли е, драги туристи? Излегол таче, па квичи плаче, ко некое маче, маче каракаче, да не речам прасе, да не речам ќурка, на партиска журка, се жали на бина, зелени си скина, дека медиумите не го сакале, само со снего се акале, го дупеле и шупчеле по чело и ќеле, па се пикале по подруми и таму си плачеле. Против него квичеле, ама ќе дошло време, тој пак ќе се врател и демократија немало да крател. На истите медиуми рака ќе им дадел, да му ја цуцнат, да му ја шмукнат и да не се бунат. Ако некого увредел, тој ќе се извинел, ќе кажел извини, додека лапат тендери фини. Извинете, медиуми, што не донесовте на власт, па се изнајадовме маш, товаревме магаре до небо, место хемом ви дававме плацебо, наместо правда добивте карма, а карма кона бабата сарма. Наместо пасоши, курсо уши и менјуши, наместо здравје чукавте во дрво, наместо македонски зборевте само албански парво. О, сол
Затоа Македонија ви нуди шарени бермуди, со скинати гаки станавме дунди, кои секој ги клеца од бугар до баба Меца, од француз булјаш, германец лажго до американец што не прца страшно, па така кај лажат и крадат, имаат вошки, на народ му даваат трошки, се пуваат, ке се врателе тие, а не знаат дека ги чекаме ние на 8 мај да ги ебеме до крај. Се извинувам вака на оралниот одраз, ама на тоа ме натера мака кога гледам луѓето по контейнери што јадат, му влосан леп во уста што ставаат, додека фраери од власта дрпаат без усул, купуваат центри со пари од буџет. Од балкански лидер не направија џудже, уништија се што имаше вредност и сега пред народот глумат чедност, а чедност се ко порно глумица стара што секоја ја кара, ја трти, ја врти, ама со 100 грама шминка, пластични цицки безброј сите, мислат дека се некој, затоа секој на своја, криминалците мој на мој, мој до мој кај мој, мислам поетски збор каде што милно ги карам, за пашту си ги корам, а во пекол има да горам, ако лошо мислам, па јас не сум таков, жими у гаќиве краков, дотерани код звезди од Холивуд се тие, ама душата од криминал им гние, колку мајки од нив плачат и деца немаат кај да се вратат, од домовите им правија пепел, растурија семејства со коцкарници и дрога, само за да живеат на висока нога. Ама не знаат дека парата е клета, ке ги дроби илјадници ке лета, и не само нив, туку и поколенија нивни, од клетвите на сите што им се кивни, на сите што умре од огин и пламен, од вирус и болка од рак гаден, на сите што им скратија нивно платено честно со даноци и такси, а го украда од буџетот макси, низ тендери и повици лажни со поштарки од 7 милиони евра, со ископи и дубари што не трпат папир, со суди обвинители, со странци и странски криминалци, со самиот џавол кој го дружија и сите разни курци, палци, заазно и злато незаработено и клето. Па господа драги и немили, се што е лошо има и крај, не трае вечно, и казната го стига секој од вас на душманскиот погром што ни го сторивте, што не умревте и уморивте, што не запаливте и закопавте, задолживте и предадовте, стигна конобарот со сабјата крива и ќе ве удри по шија, па кому иде, кого удрам не жалам, да ви го бапне салам. Така ви го реков, ви го срочив насред очи, а требаше да биде ова целото една милна коледарска песничка детска на мајка ви в џотлук.